Голем интерес од кумановци за аплицирање на третата доза од вакцина против ковид-19, особено од повозрасните. Но како што информираат од Здравствен дом Куманово, паралелно тече и процесот на имунизација со првата и втората доза, а сѐ поголем е бројот и на помладите граѓани кои што сакаат да се заштитат од коронавирусот. До сега во нашиот пункт за вакцинација се имунизирани над 2000 луѓе со трета доза. Во главно се лица кои ги примиле кинеските вакцини, Синовак или Синофарм, три месеци после втората доза, но секако има и лица кои се имунизирани со вакцината Pfizer или AstraZeneca и шест месеци после втората доза они може да ја примат третата доза. До сега се вакцинирани над 44.000 граѓани со прва или со две дози всушност. До сега најмладо лице вакцинирано со трета доза е лице на 22 годишна возраст, додека најстаро е, може да кажеме дека е 80 години. Лекарите препорачуваат трета доза на вакцината против ковид-19 на сите граѓани кои што имаат здравствени проблеми, односно хронични болести, на лицата кои што се изложени на голем ризик за инфицирање со ковид вирусот, од причина што третата доза дава подобра заштита на организмот. Нема реакција од третата доза, сите лица кои ја примаат имаат, во главно ги имаат сите несакани реакции како и при примање на првите две вакцини, а тие се мали несакани реакции како што се болка на местото на убодот, лесна главоболка и кои симптоми максимум траат до три дена. Во нашиот пункт до сега се реализирани доста вакцинации кај децата, односно кај лицата на возраст од 12 до 18 години. И има доста родители кои се заинтересирани да ги вакцинираат нивните деца. Моментално се аплицира вакцината Pfizer како прва доза, а од почеток, значи, кај децата се аплицираше само вакцината Pfizer, бидејќи е единствена вакцина која е одобрена да се аплицира кај нив. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани лица во Куманово од почетокот на епидемијата изнесува повеќе од 12.000 лица, а бројот на активни случаи во нашиот град е над 430.